Од минатата година младинскиот совет при Средното општинско училиште Никола Карев започна да негова традиција во одржување на надпревар помеѓу учениците во мал фудбал. Целта на овој проект е да се соберат средства за хуманитарни цели и истите се наменат онаму каде што е навистина потребно. Исто така и да се развијат, исто така и да се потикнат младите во развој на малиот фудбал како спорт. Исто така наша цел е да ги потикнеме младите и да ги оттргнеме од пороците на денешницата. Денес се играше финалето на овој турнир во фудбал. Изминатиот месец се игра многу утакмици. Денес е завршниот дел, финалниот дел и свеченото доделување на наградите за окружено со ланската година кога првпат го организира ученици, усвари членовите на Советот, на Младинскиот Совет при Обштина Струмица од Никола Карев, ученици од Никола Карев, оваа година веќе по втор пат. Се надевам дека овој турнир ќе помина по трет пат. Идејата на учениците е да преко дружење соберат некои средства, дали се минимални или се малку поголеми, тоа не е битно. Битно е што покажуваат интерес за да помогнат на своји другарчиња, пријатели, на сограѓани на општина Струмица. Јас како директор сум горд што моите ученици веќе еве втора година го организираат овој турнир.